Як имате можността изборно да се запознаете со веројатно најскапиот превоз за ученици во светот, кој што го плаќал градот на конзулите, од средства од буџетот на Република Македонија. Се разбира, надвор од сите законски норми. По воспоставување на надлежноста од страна на ова обвинителство врз основа на прислушкуваните разговори, за кои сигурно се сеќавате дека двајца министри, од кои едниот е сеуште министри за финансии, посочуваа одредени коруптивни активности на градоначалникот на општина Битола, ова обвинителство презеде повеќе истражни действија во насока на испитување на ваквите наводи. Ке видите дека министрот за финансии во овој случај не погрешил во неговата проценка. Всушност, овој предмет беше преземен од основното јавно обвинителство Битола, кое веќе имаше отпочнато предистражна постапка и од страна на тоа обвинителство веќе беше издадена наредба за економско вештачење заради испитување на работата на општината во делот на спроведувањето на јавни набавки за превоз на ученици. Токму од вештиот налог на Бирото за судски вештачења и од останатиот прибран доказен материјал, ова обвинителство стекна сериозно уверување, се разбира во оваа фаза на ниво на основано сомнение, дека Општина Битола, преку незиниот сега веќе помилуван градски татко, веројатно плаќала поскап превоз за ученици во светот и од градоначалникот на Токио, со директни, штетни финансиски последици врз буџетот на Република Македонија. Се тоа, несомнено, и врз сите граѓани на оваа држава. Нанеле вкупна штета на средствата од буџетот на Република Македонија во износ од 22.024.891 денар или околу 360.000 евра за само две учебни години. Ваквиот износ на штета, кривишниот законник, конкретно одредбата од член 122, став 36 од истиот, го класифицира како износ од големи размери, заради фактот што е поголем од износот на 250 просечни плати во Република Македонија во време на извршување на делото.